Мултикултура, мултикултурализам. Збор што сѐ почесто го слушаме во нашето општество. Но дали навистина го разбираме? Дали навистина знаеме што значи тој збор? И дали сме спремни да го применуваме? Мултикултурата е спој на различности. Дали ние можеме да не осудуваме и да ги прифатиме различностите целосно? Кога зборуваме за мултикултурално општество, тогаш мислиме на општество полно со различности, нешто слично на нашето. Во правно-политичка смисла на зборот, во овој контекст, посебно во рамките на либералната теорија, мултикултуралниот дискурс се темели на премисата дека малцинските култури, односно начини на живот, не се доволно заштитени со индивидуалните права. Всушност, различните малцинства немаат заштитени права за својата култура, а индивидуалното нешто е многу важно. Затоа треба да се бориме и да ги заштитиме целосно нивните права. Културниот идентитет има многу, многу големо значење во креирање на личниот идентитет кај поединецот. Тоа значи дека културата како таква гради една целосна личност и ние не сме тие кои што треба да го оспориме тоа, напротив, треба да го прегрнеме. За нас, како општество, многу е важно да ги заштитиме сите различни култури и да не ги осудуваме. Посебно не ние младите. Ајде наместо да осудуваме, да пробаме да разбереме, да научиме нешто различно за различниот од нас и да пробаме да го сватиме тоа, да пробаме да живееме со тоа, да речеме, зошто да етикетираме? Мислам дека тоа не е својствено за нас младите. Посебно не ако сакаме да станеме член на големото европско семејство. Треба да имаат сите исти права и исти вредности, без етикета. Да пробаме заедно да изградиме едно општество за сите, ама навистина да изградиме едно општество за сите. Пред некое време имаше случка дека девојка била избркана од локал само поради тоа зашто носела бурка. Искрено мислам дека тоа е недозволиво и такво нешто не смееме да си дозволиме. Во никој случај. Наместо тоа, треба да го прифатиме секој кој што е различен. Секој кој што слуша различна музика, има различна култура, се однесува различно. Знаете што? Ние може да научиме, може да станеме побогати со тоа. Мултикултурата е злато, а не е отров на едно општество. Баш напротив, треба да сме среќни зашто живееме во едно општество кое што е толку многу различно. И да се потсетиме, Шарената револуција, колку беше различна и колку беше убава, нели? Таму сите бевме едно.